И ова пушеново дава шмек невиден. Каква кардинална грешка, луѓе. Јас доручкуван, а на секој чекор мераклиска храна. Мекици, проштевајте. Немав место за вас. Денеска сме во Побажје, има многу интересен настан кој што се вика Комшилук на село. Значи имате музики, работилници, изложби, свашта. Ама Вилипче се знае на што ќе се фокусира, на храна. Хе, ајде. Село, село, весело. А прва станица се знае. Кооперација. Тука се нуди, ама и се пие ракија уште на пладне. Едно се прекрши, готово. Ќе ја рипнам сега рано. Фала, лепо, убав ден да имате. Мене ми беше рано за пијачка, ама сакав да пробам лапачка. Ја лоцирав од карши. Ова љутко или благо е? Лути се, диме најдобро. Ова е димен. Најс, најс, најс. Сите убави, ама тегличево нај, нај. Луто оган, таман ко за Вилипче. Специјалитет со 300 мирудии внатре. Готово, давај едно тегличе. Што беше шемата? Одиш од двор во двор и секаде те чека нешто различно и интересно. Домаќините ептен гостопримливи. Дворот на баба Вера не бил вака полн од времето кога внуците правеле свадба. Денес ни е посебен ден. Во тоа име наздрави и Вилипче. Бегаше од ракија, ама не успеа да избега. Ама ај, веќе еден саат фати. Ракиино време, што би рекол татко ми. Се решив за лозова, класика, со интересно мезе. Сирење со мед. Баш добра фора. Подиректна, значи поефективна е лозовата, бидејќи е кокос и ванила. Ајде, таа Од американскиот дат. Еј, добра е, знаеш дека? И питка е, и ништо нема она што смета некој њух. И додека овде се спремаше гулашот за семејството на баба Вера, малку понатаму, во трпезаријата на црквата Света Петка, крчкаше грав за 450 луѓе, или за 449, откако јас им ќарив порција. Врски фатив кај мајсторката тетка Сузе и нејзиниот сопруг чичко Златко. Тоа е више на ниво. Домашен амијат. Повеќе е месо него грав. Ова со две раце да не треба или со една? Кога се прави голем казан, тоа е најслабо. Петка или десетка? Десетка. Со звезда. Со звезда. Тетка Сузе, инаку родена во Охрид, ни вети дека ќе не викне на ѓомлезе. Значи се враќам пак во Побожје. Едвај чекам.